Премиерот Заев согласно очекувањата избега од избори, затоа што каже и уште една друга реченица дека не би биле во корист на економијата и на реформите на Република Македонија, иако тој е веќе 2 години премиер на Република Македонија и нема ни ра од реформи, ни е од економија, напротив, економијата оди надолу, а секој ден гледаме корупцијски скандали, инвестиции не доаѓаат и тие кои што доаѓаат во претходната влада престанаа. Така што мислам дека после се тоа она што се случи, особено после срамната промена на името на Република Македонија, логичен след е да се одржат предвремени парламентарни избори заедно со председателските, на кои што граѓаните ќе кажат дали се согласуваат уште еднаш силно и гласно со промената на името на државата. Тие тоа го кажаа на референдумот, едно огромно мнозинство одлучи тивко да го искаже своето мислење преку неизлегување на референдумот и затоа референдумот пропадна, но сега ќе имаат голема шанса да тоа гласно го кажат и да отфрлат оваа ненародна власт. Мислам дека Заев е свесен за тоа и затоа бега од избори. Чувствувате ли одговорност како партија, бидејќи не учествувавте во процесот околу ставните измени, кои во исто време меѓународната заедница силно ги подржа, од тој аспект? Јас и лично, се надевам и партијата, чувствуваме гордост, затоа што не сме дел од овој процес, не сме дел од промената на името на Република Македонија, не сме дел од оваа срамна трговија, која што нема да донесе ништо друго, освен нарушување на македонскиот национален идентитет, губење на националните позиции и, за жал, промена на името. И од таа страна е гордо за мене што ние не сме дел од ова сценарио, иако се направија секакви обиди и притисоци и уцени да ВМРО-ДПМНЕ е дел од тоа, но ВМРО-ДПМНЕ остана надвор од процесот. И за мене лично, ако ме прашувате, оваа држава ќе продолжи да се вика Македонија без разлика на се. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски рече дека ќе направи се неговата партија, тој договорот од преспа да не важи. На кој начин, со кои инструменти, на што мислеш? Тоа е одлука на партијата. Ние кажавме и после пропаста на референдумот дека преспанскиот договор после пропаста на референдумот е политички мртов и е празно слово на хартија. Соодветно на тоа, останува да продолжиме да се бориме и да продолжиме да работиме како политичка партија да овој договор на крајот на денот е политички мртов, односно да е празно слово на хартија. ВМРО-ДПМНЕ ќе ги искористи и ќе ги користеше досега, но ќе продолжи да ги користи сите механизми кои што стоат на располагање како опозиција. А првиот ден кога ќе сме власт и затоа ги бараме овие избори, ќе направиме се затоа што подобар договор за Македонија е возможен. Возможно е и Македонија да биде член на НАТО и на Европската унија и во исто време да не треба да се промени уставот со цел да се промени уставното име Република Македонија. Тоа е возможно и една силна дипломатија со многу експерти покрај себе, покрај дипломати, може да го постигне тоа. За жал, ние од една страна имавме 60 експерти ангажирани од Грција, од другата страна имавме 20 луѓе, Заев и Димитров, кои што по секоја цена сакаја договор, едниот за да се спаси од кривичен прогон, другиот надевајќи се на политичка кариера, еве слушам, има амбиции за председател. Кусо, само како ќе го направите тоа, бидејќи де факто договорот е веќе имплементиран во самиот устав? Неповратни процеси во историјата нема. Гледаме многу меѓународни договори со согласност на двете држави. Се менуваат, се прават амандмани на истите и се подобруваат. Нема неповратни процеси затоа што се е минливо и менливо во животот. И во таа насока сме виделе, гледаме и во регионов, еве се отвараат прашања кои што изгледаа незамисливи пред само неколку години. Мислам дека една силна македонска дипломатија, кажав уште еднаш, заедно пропратена од многу експерти, може да го направи тоа. Паралелно мора да работиме на економско подобрување, односно подобрување на животниот стандард, затоа што оваа држава, за да има силни позиции, мора да има силна економија. Економијата е она што ја прати дипломатијата и само на тој начин можеме да успееме.